Незадоволен и разочаран бил премиерот Димитар Ковачевски поради отворањето на бугарскиот културен клуб Ванчо Михајлов. Вакви биле чувствата кај шефот на македонската влада, ги соопшти 10 дена послушувањата во Битола, на која беше бугарскиот политички крем предводен од премиерот Кирил Петков. Откако беше дозволено да се отвори клуб со такво име, Ковачевски на своите први пратенички прашања сега вели дека Ванчо Михајлов е човек кој направил огромна штета за Македонија и македонскиот народ, најавувајќи дека македонски културен клуб ќе бил отворен во Благоевград. Не сум задоволен. Не се согласувам и сум многу разочаран што соседна Бугарија одлучи да именува центар со името на Ванчо Михајлов. Лицето Ванчо Михајлов е поврзано со директна соработка со нацистички и фашистички режим. Тоа е крајно негативен лик кој направил огромна штета на македонскиот народ. Човек кој учествувал во ликвидација и ништење на македонски револуционери. Од опозицијата порачуваат дека лажна била грижата за ова прашање која сега ја покажува владата. Претеничката Рашела Мизрахи вели дека повеќе министерства недел или две знаеле што се подготвува во Битола, но немало реакција. Дојдоа Петков, Каракачанов, Захариева и Јотова, отсликувајќи политичко единство во негаторскиот став кон Македонија и се што е македонско, а нашата влада остана демек шокирана од настанов. За кој? Под еден. МНР било известено минимум една до две недели предходно за прелет и слетување во Битола. МВР координирало 100 представници од специјалните единици како и цело СВР Битола, давајќи целосна логистика на настанот. Министерството за култура морало да биде известено, оти нели отваравме културен центар. Тема на пратеничките прашања беше трагедијата со модуларната болница во Тетово. На прашање на пратеникот Миле Левков зошто по 8 месеци се уште нема обвинение, републичкиот јавен обвинител Љубомир Јовевски изјави дека очекувал наскоро да има одлука околу овој случај. Доколку ние, како што беше поставено во пратеничкото прашање, сакавме да го забошуваме овој случај и да не го истражуваме, немаше ние уште вечерта на напомош на јавните обвинители од основното јавно обвинителство во Тетово да им ги ставиме на располагање двајцата дежурни јавни обвинители од основното јавно обвинителство во Скопје. Ковачевски беше запрашан дали претходно имал информации за криминалот за кој осомничен екс владиниот генсек Мухамед Зекири, но наместо конкретен одговор реши да говори дека ВМРО-ДПМНЕ биле оние кои биле криминалци.